Господин градоначалник, на последната седница на Советот на Обична Гевгелија беше донесен долго очекуваниот детален урбанистички план. Што тоа ќе значи за ова централно подрачје на градот и што се предвидува на тој потек? Значи, конечно, после макотрпна работа, 2,5 години скоро, додека дојде до седница на Советот овој план, ги заврши сите процедури потребни и сите согласности добиени. Конечно го имаме и конечно може собствениците на парцели кои што живеат на овој потек и инвеститорите кои што имаат објекти, кои што планираат развој, конечно ќе можат нешто да направат со своите објекти, да ги развиваат тие кои што може, нели тие што се заштитени како споменици на култура, согласно законот за заштита на културно наследство, ќе треба само во формата која што имат, без нели измени да се задржи нивниот изглед кој што го имаат и сега. Што е предвидено да се направи на тој потек? Значи, во овој потек, знаат веќе гевгеличани, ќе имаме дислокација на пазарот и на автобуската станица, на нови локации. Предвидено е на местото пред Стопанска банка, сега, како што го викаме, паркингот, има подземен паркинг со изведба на летна сцена над тоа, значи да едно, се склопи едно площадно место во овој дел тука заедно со театарот, со споменикот на културата на Сава Михајлов, овој дел да се организира малку поубаво, да имаме конечно едно площадно место во Гевгелија. На местата на пазарот и на автобуската станица треба да никнат деловни објекти во комбинација со простор за сместување, за домување. Исто така предвидена е и катна гаража на паркингот позади пазарот, кој што го има, за да може да, нели, гужвата со паркирањето да може да се среди, но мислам дека и со самото подместување на овие два објекти, пазариштето и автобуската станица, дека голем дел од таа гужва во паркирање ќе се растерети. Кажаше дека планот ги помина сите предвидени инстанции, имаше и јавна расправа, меѓутоа не беше донесен на последната седница со консензус. Добро, искрено кажано, и мене ме изненади. Мислев дека ќе биде на задоволство на сите донесувањето, но сепак преовладуваат и овде политики. Планот е донесен, како што е донесен. Немаше никој против, и тие што беа против се изјаснија како воздржани, но планот е донесен и ќе придонесе за да може во овој дел конечно да се развие. Значи, сега имаме веќе основа. Преходно немавме план, немавме основа од каде да тргнеме. Сега имаме почетна основа од каде да тргнеме. Летно време, меѓутоа во лето нормално се изведуваат оние необходни инфраструктурни зафати. Конечно ми се чини тие три црни точки ќе се решат оваа година. Мислам на атмосферските канализации Колена Делковски, 7 ноември и Кочарец. Па, видете, единствено време за работа на градежните зафати поголемите, повеќе, нели, во летниот период, овие денови кога и временските услови дозволуваат. На улица Колени Делковски, раскрсницата со Лјубљанска улица, веќе се на крај, уште асфалтирањето на улицата остана за да се врати во првобитна состојба која што беше. Сметам дека тука веќе ни е решен проблемот. Улица 7 ноември, атмосферската канализација веќе се работи во полне, ќе се тука работите. Ќе ги решаваме сите проблеми, продолжуваат и реконструкциите на тротоарите во меѓувреме. Асфалтирањето на улици, денови се асфалтираше во Миравци, па пак се враќаат градежната оператива во Гевгелија, ќе се работи и на нови улици, значи ќе има цела сезона работни активности во инфраструктурата. Да не заборавиме, уште еден план беше донесен, предлог план за Долна Кори. Да, исто и овој план, долг период на носење, се донесе, ќе претрпи во следен период измена, значи да проширување на делот на просторот за градби. Имаме решение за пренамена на земјиштето од страна на Министерството за земјоделие. Значи, да се допрошири, затоа што сепак ми се битни колку повеќе ќе може да се гради на овој потек подобро за сите. Благодарам и овие планови што побрзо да заживеат за бенефит на граѓаните. Па, до сега ќе немавме плановите. Да веруваме дека единствениот услов за да почнат градби беа плановите. Сега ги имаме, па нека почнат инвестиционните зафати. Благодарам јас.